За период од само 5 часа, полицијата во регионот напиша близу 100 сообраќајни казни. Од извршената контрола кај 23 било утврдено присуство на алкохол. Сите биле исклучени од сообраќај, времено им биле одземени возачките дозволи и издадени им биле записници за констатиран прекршок. Санкционирани се и 76 останати прекршоци. Неексплодирана граната за која е утврдено дека потекнува од Првата светска војна е пронајдена во Виничко. Гранатата ја нашол 63-годишен жител на село Црн Камен, пошто случајот го пријавил во полиција. Увид на местото извршила увидна екипа од Дирекцијата за заштита и спасување, при што било констатирано дека се работи за неексплодирана граната од 75 милиметри. Реновирани се 16 училници во Основното училиште Кирил и Методи во Кочани. Стариот и дотраен под целосно е заменет со нова подлога од епоксидна смола. До крајот на ноември во училиштето ќе се реновираат сите училници од приземјето и првиот кат, со што ќе добијат нов под, издржлив и лесен за одржување. Освен подот, училниците се опремени и со нови училишни клупи. Во Делчевско Разловци започнаа градежните работи за отворање на првата детска градинка во рурална средина, која ќе биде во склоп на училиштето Климент Охридски. Ова отварање на детска градинка во рурална средина има големо значење, пред се за дечињата, за нивна побрза социјализација, но исто така има големо значење за нивните родители. Градежните работи очекувам овде да завршат за неколку месеци и во наредната година овде да бидат згрижени околу дваесетина дечиња. Во овој простор е предвидено да има една занимална со сите придружни нејзини елементи, значи ќе има триажен простор каде што ќе се врши прием на дечињата. Во занималната, значи, ќе се врши воспитно-образовниот процес и ќе имаме една чајна кујна, каде што дечињата секојдневно ќе добиваат топол оброк, бидејќи ќе бидат децата овде со целодневен престој.